Синдикалната кошница расте, а граѓаните се на раб на издржливост. За нив животот станува луксуз, изнесоа денес на прес од СДСМ. Од ВМРО-ДПМНЕ потсетија дека платите растат. Вкупната вредност на синдикалната кошничка во месец ноември се зголеми и достигна огромни 62.021 денар. Има ново зголемување за 772 денари во однос на минатиот месец. СДСМ предложи две конкретни законски решенија: укинување на ДДВ за основните прехрамбени производи, зголемување на минималната плата на 27.700 денари, што ќе обезбеди достоинствена заработка за секој работник. Планот за зголемување на платите започнува во 2024 година, а средствата за плати во здравството се покачуваат за 10%. И овие покачувања ќе траат во текот на целиот мандат на оваа влада. Вработените во здравството добиваат покачување на платите од 40 до 50% во следните 4 години. Стои во соопштението од ВМРО-ДПМНЕ.